Дефинитивно пензионерите во 2025 година ќе имаат повисоки пензии, потврди денеска министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска. Планирани се значи 15 милиарди денари зголемување на ставката на пензии, уште 2 милиарди денари зголемување кон фондот за здравствено осигурување по овој основ. Тоа се средства кои што како растат пензиите, така треба како процент да се зголемуваат и кон фондот за здравствено осигурување. И платите се на список на нивно зголемување. Во однос на платите кажавме дека имаме 3,5 милиарди зголемување на ставката на плати, 2 милиарди имаме зголемување во блок дотации, тоа се веќе за образование, нели повеќе. Во делот на фондот за здравство имаме зголемување од 5,2 милиарди денари, тие треба да ги обезбедат нели дополнително платите на здравствените работници и плюс на тоа има баферот 2 милиарди денари во функција на држава, средства кои што значи ќе можеме да ги спуштиме откако ќе знаеме што е постигнато и договорено на социоекономскиот совет кој што нели го предводи министерот за економија. Со 840 милиони евра министерката најави темелна реализација на следните капитални проекти. Потераме коридорот 8 и 10 да и таму нормално министерот за транспорт препреговара во насока на тоа да имаме реална реализација, значи не зборуваме за повторно префрлање на некакви аванси, туку реалност, тоа е еден од приоритетите. Обштините се исто така приоритет. Покрај тоа имаме, например, проект за финансирање на енергетска ефикасност, имаме проект за олеснување на трговија и транспорт во Западен Балкан, имаме проект за модернизација на земјоделство, проект за администрирање на социјалното осигурување, регионален проект за отпад. Владата на седница во вторникот го усвои предлог буџетот за 2025 година со проектирани приходи во вредност од 5,8 милиарди евра и расходите 6,5 милиарди евра.